Ванчо А е штипјанецот кој рано утро во поточно 25 минути по полноќ на влезот од Штип во близина на Дирекцијата на Македонија пат го загуби животот, информираат надлежните истражни органи. Според нивните првични неофицијални информации, до сообраќајката дошло кога џип марка BMW X5 со штипски регистарски таблички, управувана од лицето ОХ, државјанин на Турција, директно удрил во такси возилото марка Volkswagen Vento со штипска регистрација. Како последица од силниот удар, на лице место животот го загубил 50-годишниот таксист. Останатите четворица патници кои се наоѓале во такси возилото, меѓу кои бремена жена, се здобиле со телесни повреди и итно се пренесени во Штипската клиничка болница. По извршените лекарски прегледи, двајца од повредените пуштени се на домашно лекување, додека останатите двајца, меѓу кои и бремената жена, задржани се за понатамошно лекување. Штипјани во шок, откако што велат страотната глетка. На работа тргнуваме и на посела чекавме превоз и поминаа брзо она полициската кола, хитно нешто, брзо многу возеше и после кога идеме на работа кажаа дека имало судар тука кај Македонија пат, кај мосто, и има загинато еден човек, возач што е на... Опасно ли е во моментот? Па, ако се вози према прописите, не е опасно, сигурно возено е повеќе. Увид на местото на сообраќајката изврши јавен обвинител и крим техника на штипската полиција. Истрагата за тоа како дошло до судир што резултира со загубен човечки живот и телесни повреди на четворица граѓани е во тек.